Фанатичната посветеност на прогресот, реформите и модернизацијата ги збуни дури и американците. Во татковината на универзитетските гиганти Харвард и Принстон, на дипломката од престижниот Јейл и на докторот по правни науки од универзитетот во Сиракуза, не им била доволна големата слика за нашиот систем на просвета. Па живо заинтересирани, барале од премиерот да им објаснува во детали. Изложив и неколку детали за кои што поразговаравме, поврзани со реформите во образованието, со огромниот фокус на образованието. 6% од бруто домашниот производ во Македонија се инвестира во образование. Спроведено е задолжително средно, отворени се нови универзитети, нови факултети, драстично е пораснат бројот на средношколци кои што запишуваат факултет. Американците, на кои премиерот отиде дури до Белата куќа да им ги представи достигнувањата на преродбата, занемеа откако тој им соопшти за скокот на листата на транспарентност, на Doing Business, за тоа како се реформира јавната администрација. Затечени, детали повеќе не барале. Па ова беа главните теми, имаше и по некои други, меѓутоа ова беа главните теми. Дури неколку часа подоцна се свестија, па во клеветнички стил, зад грбот на премиерот. Бајден пишуваше соопштение, а Хилари го прати портпаролот вон секоја норма на пристојност да ја искритикува нашата влада дека не ги практикува базичните принципи на демократијата. During the meeting, the Secretary expressed concerns about trends regarding rule of law, independent media, and civil society. Она што може би е најзбунувачки во целата американско-македонска приказна е податокот дека ниту прес-службата на владата, ниту Центарот за комуникации на ВМРО ДПМН не ги демантираа Белата куќа и Стеј департментот, иако тоа е вообичаена практика, кога се во прашање подли и ниски удари, кои редовно се оркестрирани од центрите на моќ со кои лично раководи председателот на СДСМ. The stag in the forest runs free, but gather together to greet the storm. Tomorrow belongs to me. Jer čaršija nam često pravi najveće smetnje i najveće teškoće. Tu kroz čarševa može nekoliko promoćurnih ljudi, protivnika našega sistema, da vrlo vješto ubacivaju razne dezinformacije i da nam pravi i teškoće političke i tako dalje. Što da vi kažem? Вчера јас во својство на граѓанин, пошто јас и живеам во оваа општина, односно во општина Чаир. Во својство на граѓанин и истовремено сум и за Америка министер да напише работа. Така да многу слободно преземав таква иницијатива. Се работи за тактичка проценка на полициски службеници кои беа на местото на настанот. Што да ви кажам? Министерот за внатрешни работи нема надлежност да иницира промена на членови на владата, сепак тоа е политичка одлука која не зависи од мене, така што ќе се воздржам од одговор на вашето прашање, претпоставувам ќе го поставите на вистинската адреса. Види, јас ќе поднесем остака само тоа ако го бара Али Амети, значи председателот на Демократска унија за интеграција. И навистина би било вистинско чудо да се бара одговорност. Тоа се сепак луѓето што му го чуваат грбот на лидерот.
Откако палавковци предводени од синот Габриел му го искршија ресторанот, анонимусот од My Place се обиде да стекне слава преку неговиот татко Амди. Они можда мене не ме познаваат, пошто ја можда сум некој нешто, али ја не ги познам по муабети, по видување, по ваму, по таму, нели Габриел е син на некој си пратеник. Кока-кола, кажа, не. Тоа се работи ради мене удар. Не може друго, па сега тоа. Мислите политички нешто инструирано? Пич, мене гале не ми е за тоа, нека ми плюкнат под прозорците. Така. Ова куса изјава на брендот на македонската власт само го символизира односот на политичарите кон одговорноста и кон јавност. Единствената разлика е во тоа што Амди Байрам го кажува тоа што другите го мислат.